Имаме напредок во 80% од поглавијата. Не е нотирано назадување, изјави денеска вице-премиерот Маричич. Тој е и гостин во вестите на Канал 5, со него ќе разговара Јана Јосиповска. Јана, добар ден и повелете. Добар ден, Борче. Како што спомена и ти, гостин во вестите, вице-премиерот Бојан Маричич, разговараме околу главните поенти и забелешки на извештајот од Европската комисија. Вице-премиере, добар ден и ви благодарам што сте дел од вестите на Канал 5. Добар ден, благодарам на поканата. Така, денеска имавте заедничка прес-конференција утринава и со евроамбасадорот Гир, она тема од вчера главна, извештајот на Европската комисија. Голем дел од забелешките кои што негативни се однесуваат на поларизиран парламент, зголемени случаи на висока корупција, забелешки исто така во однос на употребата на европското знаменце, измените на кривичниот законник, случувањата во судскиот совет меѓу другото. И ако беше јасно, да кажам, од пресконференцијата дека и евроамбасадорот можеби не беше толку воодушевен од овој извештај, од вашето излагање никако на пресконференцијата се доби впечаток дека според вас и не е толку негативен. Споменавте неколку причини и зошто. Па искрено би ве прашала дали навистина верувате дека ова е добар извештај и кои области според вас бележат напредок, односно ги исполнуваме критериумите? Јас би рекол дека ова е објективен извештај, објективен приказ на она што се случува во целата држава, не само во владата или не само во собранието, туку во целата држава. Имаме една општа оценка на добро ниво на подготвеност на државата за продолжување на преговорите. Имаме 80% од поглавијата каде што е утврден некаков напредок. Немаме ниту едно поглавје каде што се утврдува назадување, што во другите држави не е случај. И имаме околу 90% од поглавијата каде што се утврдува некакво ниво, позитивно ниво на подготвеност. Тоа не значи дека нема недостатоци или дека нема слабости. Тоа само значи дека ние го одржуваме темпото на позитивни реформи, позитивно гледање на извештајот, но значи дека имаме уште многу да работиме и во извештајот се нотирани и оние работи кои што ние сме ги укажувале како проблем. Јас би навел неколку области кај што има напредок, кај што има на пример добар напредок утврдено во областа капацитет на државната статистика, во областа за слободно движење на капитал. Тоа е многу важна област поврзана со планот за раст. Потоа во заедничката и надворешна безбедносна политика, во поглавието 24, каде што е правда, слобода и безбедност. Има добра оценка на амбиентот за слобода на медиумите, за работа на невладините организации, за критичко известување и за прифаќање на предлозите на граѓанските организации. Секако дека има уште многу други области, но овие можам да ги одберам ударно. Посочивте и претходно дека вината за голем дел од неспроведените реформи, па и лошите оценки, во сепак ќе се согласите дека клучните области како владењето на правото беше критикувано, дел од забелешките ги споменав. Споменавте дека вината ја гледате и во опозицијата, но иако таа е критикувана, да кажеме, за кочење на процесот кон Европската унија во извештајот, сепак дали може целата одговорност да се префрли тамо со оглед на тоа што тие немаат централната власт? Исто и амбасадорката Агелер го критикуваше владењето на правото вчера. Во овој извештај, како ретко до сега, со име и презиме е наведена ВМРО ДПМН, опозицијската главна партија, како партија која што ја блокира работата на собранието. И тоа се доведува во врска со тоа дека заради таа блокада има недостаток на реформи во делот на донесување на законите на време и планирање на мерките на време. И на тоа сме сведоци секој ден, тоа не е ништо ново. Но тоа кажува дека одговорноста за реформите и за чекорите не е само кај владата, тука има и кај опозицијата, има и кај правосудните органи кои што треба да ги спроведуваат законите, но навистина треба опозицијата да се замисли дали е навистина вистински момент да се пружи рака, да се покаже дека имаме консензус за европски интеграции на дело, токму преку собранието и неговата работа. Забелешките во сите други области мислам дека треба да ги земеме сериозно, особено во делот на владење на право, судски совет, и ние веќе работиме на нивно надминување. Ние сме поканиле мисија на Европската унија, оценска мисија која што ќе даде препораки за работата на судскиот совет, начело со поранешен претседател на Врховниот суд на Хрватска, со намера токму да направиме нешто во врска со овие наводи од
од Европската комисија. И истото важи, еве, за кривичниот законник отворивме дискусија и подготвени сме со нов кривичен законник да исправиме се она што сметаат од Европската комисија и од јавноста дека можеби е проблематично. Но опозицијата е клучна да покаже едно ниво на одговорност и со уставните измени, и со реформите, ако сакаме да покажеме дека навистина сме за Европската унија. Инаку, јас велам дека овој извештај, заедно со скрининг извештаите, кои што ги добивме за првиот кластер, ни се водич како да ги направиме тие клучни патокази, за да ги исправиме оние слабости кои што ги имаме, а не за да утврдуваме чија е вината. Дали е реално да се очекува дека прво треба, или да кажеме државнички потек, дека прво треба да се направат уставните измени со внесување на бугарите во уставот, па потоа во текот на преговарање да ги решаваме оние горливи проблеми кои што ги споменавме претходно? Видете, тоа е процес кој што треба да тече паралелно. Ние до сега нашиот дел поврзан со скринингот и поврзан со овој извештај и поврзан со сите реформи го тераме редовно, го тераме со завршување на процесот на скрининг, работиме на утврдување на тие патокази и тука ќе си ги завршиме задачите, но тоа нема да ни помогне и тука некаде, ако не бидат направени уставните измени, тука некаде и ќе застанеме по утврдување на тие патокази и нивното праќање во Брисел, затоа што за да се проложи понатаму преговарачката рамка утврдува обврска да се донесат уставните измени. Имам впечаток дека опозицијата често како изговор ги користи, да речам, некои критики или коментари од некои амбасади или пак во овакви извештаи, како изговор за да не се направат уставните измени. Меѓутоа, тоа не може да биде изговор. Ние да имавме перфектен извештај денес, како што сме имале, да речеме, во 2019 бил најдобриот извештај историски гледано, или во 2020. Потоа, веќе и тогаш ги направивме идеалните извештаи, а не можевме да ги почнеме преговорите заради билатералните спорови. Така што и сега, без разлика на критиките во извештајот, тие критики се преведени во план за акција преку патоказите, но тоа не може да ни помогне да ги почнеме преговорите доколку ги немаме уставните, да ги почнеме преговорите по поглавја, значи во кластери, доколку ги немаме уставните измени. Затоа апелирам и до опозицијата и до сите. Ако сакаме да имаме одговорна позиција, да ги направиме заедно уставните измени, за да се фокусираме потоа само на реформите и да видиме и кој е одговорен, и кој може да работи подобро и кој може да испорача подобри резултати. И за крај, ги споменавте патоказите и претходно и сега, па може ли да ни објасните малку подетално, накратко сумирано, што ќе значи ова, со оглед на тоа што и утринава објавивте дека Советот на ЕУ вчера фактички го усвоил тоа писмо со кое што, како што рековте, Македонија е поканета да ги подготви патоказите за владење на правото и реформи во јавна администрација. Советот на ЕУ, односно Корепер, нивните политички представници, амбасадорите утврдиле заеднички текст на практично сите консензуално го одобриле текстот на писмата со кои што треба да бидеме поканети да ги доставиме овие патокази. Се работи за 3 патокази: владење на право, реформи во јавната администрација и функционирање на демократските институции, како и оној акцијски план за правата на малцинствата, на кој што ние веќе работиме, и имавме интензивна работа од месец јули, од кога излезе скрининг извештајот до денес. Заедно со Европската комисија имаме некакви нацрти, некакви предлози. Тие предлози треба во наредните денови да ги консултираме официјално со граѓанските, откако ќе одобиеме писмото, да ги консултираме со граѓанското општество, со политичките партии во собранието, и веќе денес испратив писмо до претседателите на Националниот совет за европска интеграција Александар Николовски и Арбара Деми, претседателот на Комисијата за европски прашања. Наредната недела во четврток, бидејќи веќе има закажана седница за извештајот, да се дополни дневниот ред и за патоказите. Затоа што побрзо ние се движиме, нам повеќе тоа ни одговара. Штом ги завршиме овие консултации, ќе ги земеме во предвид сите разумни предлози за што треба да се најдат во тие патокази, и тие патокази ќе ни бидат водич за реформите во наредните 6-7 години, значи во текот на целите преговори. Откако ќе завршиме тој процес, јас очекувам тој да биде брзо завршен во наредните денови и недели, ќе ги испратиме во Брисел и ќе очекуваме нивно одобрување, што ќе значи автоматски отварање на кластерите. Ви благодарам за овој разговор. Благодарам на поканата и на можноста. Така, Борча, тоа беше вице-премиерот Бојан Маричич, и поразговаравме околу извештајот на Европската комисија и секако се она што на таму власта планира да го преземе околу овие процеси и преговорите со ЕУ.